Благодарам. Благодарам, почитувана колешке, за вашето разбирање и за реалното согледување на потребите на жителите, како на Крива Паланка, така и на Македонска Каменица, всушност и за целиот тој регион. И да, значи, како што кажав, патната комуникација помеѓу овие две општини ќе се намали од 125 некаде на 75 километри, односно се намалува за дури 50 километри. И сметам дека не станува збор за голема сума, но најверојатно се нема слух и желба да се доврши овој проект, а и самата спомнавте и се согласивте со мене дека веќе е влезен во програмата за работа на јавното претпријатие за државни патишта, но претпоставувам дека и тука, како и за сите проекти досега, оваа влада не може така лесно да продолжи со реализација на веќе отпочнатите проекти, се со цел, еве, јавноста да не рече дека тоа се проекти кои што биле планирани и започнати од претходната влада. Мислам дека не треба да изгледуваме на овие работи, туку напротив, проектите кои што се добри, треба да ги продолжите, а јавноста и самата ќе цени кој започнал, а кој довршил. Мислам дека тука не треба да гледаме од која влада е започнато и која е довршено, туку напротив, треба да го гледаме крајниот резултат, односно бенефитот кој што ќе го имаат сите граѓани. Благодарам.